Семејното насилство беше главната тема на новиот состанок на Советодавната група на граѓани во Делчево, на кој представниците и надлежни за темата пред присутните ги представија своите видувања, но и статистички податоци околу овој проблем во општината, кој зазема се поголем замав во целиот свет. Според кажаното на состанокот, информираноста на децата, жените и другите потенцијални жртви на семејно насилство е најважниот сегмент за намалување, спречување и пријавување на семејното насилство. Имаше представници од Центарот за социјална работа во Делчево, од Здравниот дом Делчево, Регионалниот центар за гранични работи Делчево, Полициската станица од обшта надлежност Делчево, Одсек превенција и представници од Обштина Делчево, како и ученици од двете основни училишта и Средното училиште Методија Митиски Брисо, како и наставно-научен кадар од сите три училишта. По однос на темата семејно насилство, од страна на сите представници беше констатирано дека според пријавените случаи официјално семејно насилство, односно случаите со семејно насилство бележат тренд на опаѓање. Тоа беше констатирано дека се должи на се поголемата информираност како на учениците, така на нивните родители, повеќе на родителите, односно мајките, да ги пријавуваат случаите како во Центарот за социјални работи, така и во полициската станица. Беа прочитани одредби од законот со одветни одредби, казнени одредби, одредени нови искуства од земјите од Европската Унија. Исто така беа поделени флаери од доброволците од Црвениот крст Делчево. На состанокот присутните дебатираа и за опасноста од трговија со луѓе и употребата на пиротехнички средства, најмногу петарди за време на предстојните новогодишни празници. По однос на трговија со луѓе, објасните најпрво намерите и целите на групите, односно поединците кои што се занимаваат со трговија со луѓе, како да ги препознаат и последиците кои што настануваат при одлучување на некоја личност да стапи во контакт со таквите луѓе. Во однос на употребата на пиротехнички средства од секторот за превенција при полициската станица од обшта надлежност Делчево, упатија апел за време на новогодишните и божикните празници, неовластено да не се употребуваат пиротехнички средства, а беа предочени штетните последици од нив кон малолетните лица и околината.